Хокин Тунг од отворениот универзитет во Хонг Конг истражува како да исфаќа гориво од алгите. Вели тоа е можно поради нивните уникатни одлики. Алгите содржат големо количество на масло што кога би се извлекло ефикасно може да се преработи во бензин или биогориво, што би било економски корисно. Алгите лесно се одгледуваат и растат во морска вода без потреба од земјоделски труд и трошоци. Хо сепак вели дека технологијата, иако на солидна основа, ваква каква што е, не е ефтина. На пазарот биогоривото треба да се надпреварува со бензинот и природниот газ, што се поефтини за 30 до 40%. Треба да пронајдеме како да ги намалиме трошоците. Ако го поврземе ова со прочистувањето на отпадните води, би било мощно интересно. Алгите се хранат со азот и фосфор, што во изобилство ги има во отпадните води. Хо вели дека ќе се пријави за финансиска помош од владата од 1,3 милиони долари за пилот проект за фабрика за прочистување на отпадните води во Хонг Конг. Стив Чо е извршен директор на Dynamic Progress International, една од првите компании во Хонг Конг што понуди биогориво на пазарот. Алгите се добра идеја, но тоа е само почеток. Треба да се зголеми извлеченото гориво од нив, потребно е масовно производство. Производот на почетокот би бил мощен скап. Кој ќе го плати тоа? Оваа компанија произведува биодизел од масло за готвење, а во моментов тестира печки што би се продавале во Хонг Конг и Јапонија.